Колку векови во темнина си била. Според некои се започна на 8 септември, денот на независноста, а според други на 21 јуни, денот кога Александар гордо се исправи во срцето на престолнината. Татковината го доби подарокот што најмногу го посакуваше. Нејзиниот народ се обедини за да ја прослави 20 годишнината од независноста. И тоа за прв пат во атмосфера каква што доликува. Да живее Македонија! Среќен роденден Македонијо! Во име на цела репрезентација го честитаме роденденот на нашата држава. Бидете сложни вие како нас. 3-4 Македонија! Да живее Македонија! А кога народот ќе сплоти енергијата, успехот е неминовен. И животот ќе го даде за тебе. Полуфинале на Македонија! Полуфинале на Македонија! Македонија! Радувај се, Македонија! За немилосрдниот поход на, како што ги нарекоа, потомците на Александар Македонски, известуваа светските медиуми. Формацијата е цврста, Александар сигурно ги гледа од рајот и со насмевка дофрла. Така ве учат, пишуваше хрватски Спортнет. 4. Излези момче! Боите на македонското знаме една недела подоцна повторно одбранети, овој пат од говорницата на Генералното собрание на Обединетите нации. Крајно време е светот да не признае под името со кое самите се нарекуваме. За среќа, 131 земја од светот избраа да не признаат под името со кое самите се нарекуваме. Република Македонија. Ви благодарам. Со извештајот за напредокот на Македонија неминовно беше Европската комисија трет пат поред да му препорача на Европскиот совет на Македонија да ја одреди датум за старт на преговорите со Унијата. Но обидот на бриселската администрација за притисок во однос на името и идентитетот, преку бришењето на придавката македонски од извештајот, наместо виткање на рбетот, како што некој советуваа, предизвика народот уште погордо да се исправи и да застане во одбрана на она што е свето, името и идентитетот. Нашиот идентитет не е на продажба, порачаа македонците. Поаѓајќи од изразената волја на граѓаните, во иднина нема да прифаќаме извештај во кој македонскиот јазик и идентитет не се почитуваат.
најави председателот Иванов во годишното обраќање. Сакам да упатам една порака до моите сограѓани. Бидете спокојни. Никој на овој свет не може и нема да може да ни го земе она што го имаме. Нашето уставно име, нашиот идентитет. Славно име, непокорно. Годината беше заокружена со досега најголемиот успех на македонската дипломатија, победата во Хаг. Кристално чистата пресуда во полза на Македонија, без ниту еден прифатен грчки аргумент, ги надмина сите очекувања. Ова е голем момент за Македонија. Правдата можеби некогаш е бавна, но секогаш стигнува, истакна македонскиот премиер, нагласувајќи дека по долго чекање, Македонија деновиве конечно беше осветлена од правдата.